Со полагање на букет и цвеќиња на паметникот кај Народниот театар, денеска се одбележени 85 години од бомбардирањето на Штип од германските фашистички сили во 1941 година. Во два налета, германските авиони го бомбардирале централното градско подрачје, истакна во своето пригодно обраќање претседателот на Општинскиот сојуз на борци од Народноослободителната борба Петар Мицески, при тоа нагласувајќи дека Штип претрпел голем број на човечки жртви и голема материјална штета. Априлската војна, 1941 година, од бомбардирањето на градот и на друг начин загинаа 64 граѓани од Штипска општина. Едновремено со нападот од воздух започнал и нападот од копно од територијата на соседна Бугарија во правецот на Благоевград, Царево Село, сегашно Делчево, Кочани и Штип, а веќе на 7 април 1941 година ги поробиле градовите Делчево, Кочани и Штип и продолжиле со напад кон Велес, со што нашиот град само за еден ден е целосно опустошен и окупиран од германските фашистски сили.